почитувана јавност, почитувани граѓани, оваа лакрдија во собранието на Република Македонија која што се претвора во тавтологија, од лаги и манипулација од страна на пратениците на ВМРО ДПМН, конечно мора да запре. Во тој контекст изјавувам дека јас, моите колеги пратеници од оваа лева страна ќе се откажиме од нашите реплики, но и тоа како ќе укажуваме на процедуралните забелешки кон вас и кон господинот Велјановски. Господине Велјановски, сакам да ви укажам на огромната одговорност која ја носите не работејќи деловнички. Помина 8 денови работејќи во собранието, а ништо суштински значајно не е сработено. Ги потрошивме само парите и времето на граѓаните, што е превисока цена. Јавноста треба да знае дека клучот на оваа разрешница е во овој човек позади мене, во господинот Велјановски, и тој носи целата одговорност за ово што се случува денес. Ако господинот Велјановски работеше строго деловнички, на над 99% од пратениците зборот ќе му беше одземен. Ние досега ќе бевме завршени со оваа точка, ќе изберевме председател на оваа комисија, кој што доаѓа од вашите редови, ќе имавме изберено дури председател на собранието и ќе дебатиравме за новата влада на Република Македонија. Затоа, уште еднаш, пред јавноста, лично му укажувам на господинот Велјановски, на членовите од овој деловник. Член 89, став 3, стрикно, на говорот на пратеникот е дозволена само една реплика. Во говорот пратеникот мора да се ограничи на исправката и тоа не може да трае подолго од 3 минути. Член 90, стрикно, став 2. Ако говорникот се оддалечи од прашањето, председателот на собранието ќе го повика да се придржува на прашањето. Ако говорникот и по повторното повикување не се придржува на прашањето, председателот ќе му го одземе зборот. Затоа, господине Велјановски, конечно, или работете деловнички за доброто на граѓаните, или напуштете таа фотеја. Благодарам.